Пред малку заврши и вториот круг од локалните избори во Македонија. Нашата редакција, како и секогаш, професионално и навремено известува од избирачките места, ја пренесува атмосферата, информира за излезноста и првичните резултати. Но денот во една вчерашна редакција по утрото се познава. Еве како изгледаше ова утро атмосферата на редакцискиот состанок во вчерашни новости. Кој го пишуваше бе ова? Кој го пишуваше ова, на рециклирање иде све? Ванчо, ти фати Западна Македонија покрија, имаш тамо примопредавање на градоначалници, нешто покрети, Дебар, Струга. Ланчо, слушаш ли бе? Ало, тебе ти зборам. Те слушам бе, што викаш? Па како што викаш, тебе ти зборам? Да, дај бе, ти тргни се, кој го викна овој бе? А ја што да покријам? Земи ти покри се, ајде, ебат. Ти шо дремеш тука со овие, бе? А, све ја ви плаќам, еве ти таму, ај гитла. Кузман, ти фати Штип втор круг да покриеш. Јас сум у Штип. А шо бараш ти у Штип? Па што сум у Штип? Абе, фати ти здравство, гледаш тамо луѓе ти умираат све, пушат кај ќе стигнат, закон за пушење. Ајде гитла тамо, ти фати Штип. Ја не знам кај е Штип. Ти не знаеш кај е Штип, ништо, ти фати Брод, таму имаш втор круг. Кој Брод? Овој кај ГТЦ или оној кај Елем? Ама ти ме дупиш. Не, страшно. Ајде, друг ќе фати Брод, ти фати Чашка. Иди фати Чашка, готово. Ајде. Ефенди, а ја? Шо ти? Ти кафе свари. Турско? Турско сечено, да, и за овие Нескафе. Ајде, гитла. Ајде, фаќајте сите, бе, дечки, са. Фаќајте работа, емисијава треба да почне, треба да се снима. Добро, добро. Арчи, ти шо дремеш, бе? Шо дремеш? Па тебе ти реков, ти у секоја сцена позади, у втор план треба да... Па ти највише работа имаш, бе. Па ајде, фаќај и ти, молим те, бе. Вие мислите лесна оваа работа. Жога, и ти со камерата, па ајде гитла, кој ќе ги снима нив, бе, ало?